И покрай стражувањата и постојаното обновување на програмите за подобрување на родителските вештини и воспитување на децата без употреба на сила, се уште често по меѓународот ја слушаме онаа народната «Ќотекот од рајот е излезен» или во наше време бевме воспитувани со удирање, па ништо не ни фали. Веројатно затоа истражување од УНИЦЕФ и други организации ни даваат податок дека иако најголемиот број од родителите се свесни за негативните ефекти од насилните начини на дисциплинирање на децата, многу често децата во својот дом се изложени на барем една форма на насилство. Односно, едно од последните истражувања дава податок дека 8 од 10 родители користат насилни методи при воспитување на своите деца во форма на психичко или физичко казнување.